вечер, добро ни дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај, бидете внимателни. Јас само на самиот почеток да кажам дека вечерва нашата седумка изнесува над 92 милиони 600 илјади денари. Тука ни е комисијата која што ќе се погрижи за регуларноста на двете вечерашни игри, играта Лото 7 и играта Џокер. Добро вечер за вас. А господинот Наум Локовски е вечерва во улога на претседател. Дали е се во најдобар ред? Можеме ли да започнеме, господине Наум? Да, се е во најдобар ред. Направени се сите потребни проверки и може да започнеме. Им посакуваме среќа на сите играчи на Лото и Џокер. Така, им посакуваме среќа, да се надеваме на најдоброто, тоа е освојувањето на нашата фамозна седумка. Останете со нас. Пред да ги извлечеме броевите, да се информираме сите заеднички за уплатата и фондот на добивки. А ова вечерашно 43-то коло по ред ни носи вкупна уплата од 6 милиони 117 илјади 150 денари. Има одиграно 203 илјади 905 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 3 милиони 58 илјади 575 денари, а фондот за седумка над 92 милиони 600 илјади денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Во исчекување сме на првиот вечерашен број. Така, го имаме бројот 24. Првиот лото број е бројот 24. Продолжуваме понатаму, на ред е следниот лото број. Заокружете го бројот 7. Го извлековме бројот 7. 24 па 7. Тоа се досегашните извлечени лото броеви. Извлековме само два броја. На ред е третиот број. Играме за седумка вредна над 1 милион 500 илјади евра. Следниот извлечен број е бројот 5. 24, 7 и 5. Го извлековме бројот 9. Запишете го бројот 9. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. Ако го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале удвојување на сумите на добивки од категоријата со четири, пет и шест погодоци. На ред е следниот број, ова е петиот број за вечерва, тоа е бројот 34. Го извлековме бројот 34. Овој број ни донесе многу добивки со четири погодоци и неколку петки. Одиме понатаму, на ред е следниот број. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 92 милиони 600 илјади денари, односно над 1 милион 500 илјади евра. Следниот број е бројот 4, шестиот број е бројот 4, овој број што ни донесе? Немаме добивка со шест погодоци, имаме многу петки и многу четворки. Ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ајде, уште само еден број до крајот, а последниот, воедно седми број, е бројот 31. Го извлековме бројот 31 и овој број ни донесе една шестка, и таа добра шестка вредна над 600 илјади денари, многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви, драги мои. 24, 7, 5, 9, 34, 4 и бројот 31. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 4, 5, 7, 9, 24, 31 и бројот 34. Можеме веднаш да го проследиме и неофицијалниот извештај. Вечерва, една шестка, вредна над 650.000 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци имаме 195 добивки со вредност од 2229 денари и со четири погодоци имаме 2951 добивка со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 93.400.000 денари. Честитки од мене, од целиот тим на Државна лотарија и Канал 5 телевизија, до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Една шеска и многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што нема многу среќа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Е, сега кога сме кај среќата, сакам само да споделам со вас една убава вест која што ни доаѓа од Инстант лотаријата. Имено Инстант лозата Мега Милионер ни донесе две добивки, едната вредна 50.000 денари, а другата 100.000 денари. Ивица Серафимовиќ од Скопје е среќниот добитник на 50.000 денари. Тој е редовен играч на игрите на среќа на Државна лотарија, а со оваа освоена добивка вредна 50.000 денари, планира да замине некаде на одмор. Лозот е купен во продажното место Андар во Кисела Вода. Честитки до овој наш среќен добитник на 50.000 денари, Ивица Серафимовиќ. А Дејан Спировски од Куманово си освои 100.000 денари. Лозот е купен во Вив Шпет Куманово, инаку исто така станува збор за редовен играч на игрите на среќа, а ова му е една поголема добивка токму од нашите инстанти. Навистина беше доста среќен кога го посети нашето место, односно благајната на Државна лотарија, за да ги донесе оние потребни документи за да се исплати оваа освоена добивка вредна 100.000 денари. Во секој случај, сакам да ве потсетам и вас да не заборавите да бидете дел од игрите на среќа на Државна лотарија, значи покрај тоа што можете да си ги уплатите своите седум среќни броеви, да се вклучите во играта на среќа Лото 7 и да станете потенцијален добитник на најголемата премија во Македонија. Исто имате навистина голема шанса да станете добитник на некоја инстант добивка. Во продолжение да ве потсетам на премиите од инстант лозовите, значи со инстант лозо Доме сладок доме, можете да си освоите стан во Скопје. Во прашање се пет стана во Скопје. Тука ни е инстант лозо Дијамант, кој што ви дава можност да си освоите 300.000 денари. Со инстант лозот Макси Златна рипка и со инстант лозот Остров на скриеното богатство можете да освоите 1 милион денари. Со инстант лозот Мега милионер можете да станете добитник на 10 милиони денари. Со инстант лозот Фрути можете да освоите 400.000 денари и со инстант лозот Урбан Стил можете да си освоите електричен мотор. Ете така. А доколку сте се вклучиле во нашата втора игра Џокер, тогаш бидете внимателни, затоа што веднаш по краткиот џингл ќе ги извлечеме и среќните броеви на Џокерот. Сѐ е подготвено за Џокерот, се надевам дека и вие сте подготвени во својот дом или онаму каде што не следите во овој миг. Одиме со информација за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 43-то коло е 694.140 денари. Фондот на добивки е 347.070 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 3.180.000 денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата може да паднат. Драги Џокер пријатели, ви посакувам многу среќа. Така, извлекувањето заврши. Вие за почеток запишете го бројот 9. Првиот број на Џокерот е бројот 9. Вториот број на Џокерот е бројот 9. Па запишете 0. Четвртиот број е бројот 8. Претпоследниот број е бројот 2. И како за крај запишете 0. Интересна џокер комбинација, 990820. 990820. Можеме да го проследиме и официјалниот извештај, да видиме што ни донесеа овие броеви. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 11.582 денари. Со три погодоци имаме 49 добивки со вредност од 945 денари. Со два погодока имаме 411 добивки со вредност од 113 денари и со еден погодок имаме 3848 добивки со вредност од 30 денари. А во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува над 3.200.000 денари. Уште еднаш, честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Имајте убава вечер и се гледаме идниот пат. Довидување.